Добро дојдовте на сите. Ви благодарам што одвоивте време да посетите оваа презентација на Yamaha Montage M серијата во организација на Дореми. Јас сум Александар Младеновски, предпоставам за повеќето не сум многу познат затоа што работам во компјутерско инженерство сфера, музиката ми е хоби, меѓутоа во договор со Дореми така дојдов во својство на лице што е помалку техничко, помалку музичко, кој некој спои да го испрезентирам овој синтесайзер нов од премиум сегментот на Yamaha. Пред да почнеме да изминуваме звуци, да дискутираме за конкретни функции околу звуците, чисто да наброиме некои технички спецификации што е апдейтирано од претходната серија на Montage. Значи сега доаѓа со долго бараниот ANX Synth, тој е виртуелно аналоген синтесайзер. Доста имаше барање од тоа, затоа што претходно беше базиран пак на AVM2, што е субтрактивна синтеза, ама беше на семпл базирана. Сега има конкретно осцилатори и модификување на сигнали. Освен тоа, доста е подобрен workflow-от, има втор екран сега во горниот дел на клавиатурата, доста е богат со, иако е монохроматски, графиката е доста добра и прикажува и графици на функции, се живо што има на централниот екран за едитирање. Буквално за да едитирате една боја нема потреба ни да влезете некој пат на главниот екран, све може да се направи од овој панел овдека. Една пионерска работа што е нова исто така е Ribbon контролерот, сега е сегментиран и има илуминација на него, се појавуваат вертикални цртички кога сакате да го поделите, има 5 сегмента вкупно. Може да прават различни работи, буквално може еднава страна од него да извршува една функција, другата страна од него да извршува друга функција. Горнава трака покажува посветлена е таму кај што е моментално позиционирана вредноста која што ја контролира овој контролер. Понатака портаментото е извадено исто така како физичка контрола, има некоја дополнителна илуминација овдека за да знаете што едитирате во моментот, овие менјаат бои, да знаете дали сте на елемент и оператор ниво едитирање или на парт ниво, ако едитирате на повисоко ниво звукот кој што го користите. Апдейтирани супер новот, се има повеќе начини на осветлување кои што и тие имаат добиено некаква семантичка функција во однос на тоа што прави во моментот. Ќе ви покажам подоцна конкретно на некој звук. Има некои разместени тука флоуи, сега сцениве се на купче ставени, овдека има 6 нови потенциометри кои што добиваат различни функции и едитираат тоа што го гледате на екранот. Освен тоа, главните делови, меморијата е зголемена, сега е на 10 гига меморија, претходниот модел беше на 5,5, од тие 10 гига 3,8 мислам дека беа негде user семплови, претходно беа 1,75, што значи двојно повеќе меморија за user семплови, исто така од прилика двојно повеќе и за фабричките семплови кои што доаѓаат. Мислам дека тоа е тоа, полека ќе се свичнеме кон звуците, можеби вреди да се каже дека и повеќе процесори се ставени сега, има Cortex процесори за процесирање на главниот сигнал, има графички процесор, затоа сега поддржува и втор екран овдека со дополнителни функции, осцилоскоп има додадено овдека кој што прикажува како изгледа сигналот, така една кул идеја што е повеќе присутна кај аналогните синтесайзери сега имаме и овдека. Мислам дека не прескокнав ништо. Техничките спецификации во пакетчињата имате памфлет кај што може и да проверите што е се апдейтирано. Можеби уште една работа би спомнал, тоа е дека 88 дирки верзијата доаѓа со полифониски aftertouch, тоа е секоја нота има за себе aftertouch индивидуално од другите. Со 61 и 76 дирки доаѓаат со канален aftertouch, тоа е ако една дирка го активира aftertouch-от, тогаш за целокупната клавиатура тој важи. Верзијата со 88 дирки доаѓа со нова механика, тоа е клавирска механика што се вика GEX и е ново издание од Yamaha. Исто така нуди и поддршка за MIDI 2.0 стандард. Овие верзии M7 и M6, иако немаат клавиатура која што има полифониски aftertouch, го поддржуваат, така да ако врзете MIDI клавиатура и таа има клавиатура со полифониски aftertouch, ќе го активира и во овој синтесайзер. Сега би сакал да поминем малце низ некои новитети, звучни новитети кои што ги нуди оваа клавиатура.
пример има доста нови клавири дадено, претходно бевме зависни од CFX пијаното, претежно сега има и CFX2, има и нови семплувани клавири. Ќе ги поминам на брзина затоа што агендата ни е доста полна, ќе мора на кратко да ги просвириме само. За да поминеме нешто од овие главни звуци тука што се пијано, киборд, орган и после ќе збориме за ANX претежно повеќе, пошто тука има повеќе што се навлезе. Океј. Ова е значи CFX2. Маце ми бери и сустейн подалата доле, ама нема врска. Ќе се продолжам да се движам натака, следното е C7 Yamaha семплувано пијано. Да го чуем и него. Понатака имаме уште едно од Yamaha пијано, тоа е C3. Наредното е Bosendorfer пијаното, што го претходно Yamaha го имаше издадено како library и не доаѓаше фабрички во Montage и во MODX, сега доаѓа затоа што е зголемена меморијата, веќе го имате овдека и не мора да го лоадирате. Ова е поизразито малце во нискиот регистар. Следното е едно од моите поомилени пијана од оваа серија, тоа е Hamburg Grand Steinway семплувано пијано, малце е посветло, така и добро доаѓа во микс, бар според мојот вкус. Исто што е интересен дел, некои од пијаната веќе имаат направено сетап на сцени, каде што за нијанса се модификува звукот на пијаното. Некои имаат повеќе стадиум звук, онака зголемувате реверб или додавате електрично пијано или друг инструмент. Например, Hamburg Grandов станува подтактилно ако отидам на сцена 2 или на сцена 3. Пример, на сцена 1 е ова. Тоа е сцена 2, на сцена 3 уште повеќе. Тоа е. Следно идеме на Felt пијано. Felt пијано е пијано кој што има платно меѓу жиците и чеканчињата кои што удираат у нив, за да даде понежен
звук малце филмски така. Пример еве го Composer Felt пиано. Интересен звук, мислам дека претходно и го немаше нешто слично, не се сеќам од претходната серија да имала. Следното е upright пиано, вертикално пианино. Веќе по звукот се познава дека е тоа. Исто така доаѓа у потактилни варијанти. И следно што би спомнал исто е ова пиано што вика 3 engines пиано, сега со новиот ANX тој се појавува и низ другите секции, иако е синтесайзер, доста има додадено звуци во другите категории, во пиано, во гитари, кај што има додадено нешто од ANX некој пат или нешто слично да го збогати пиано звукот. Пример ова е може да се слушне веќе од едната страна го има овој електричен клавир, од другата страна има еден ваков синт и на средина е звукот од сите. Во повисокиот дел исто. И тоа е тоа, ќе завршам овдека со клавирите, можеме покасно да позборуваме после презентацијата уште ако некого го интересира нешто повеќе во детали. Ќе се префрлам на електрично пиано секција, да ги изитерираме и тие, да стигнеме побрзо и до ANX делот, кај што е главниот фокус можеби во ова издание. Овие се две нови електрични пијана, да го чуеме првото. Вибрира малце, тоа е интересен дел околу него. Следното, овдека има функција на суперновот, што сакам исто да ја спомнам. Ова е Natural Drive пиано, има појачало на него. Скромно е додадено вака на почетокот. Ако го завртам суперновот, тогаш ќе го појачам интензитетот на појачалото. Интересен дел е што и суперновот станува црвен колку го вртам натака, така да го демонстрира тоа пикување на звукот од појачалото. Навака е по-бледа боја, навака станува црвен да ми покаже дека пикува. Ево го на пример до крај додадено. Океј, тука сме со Natural Drive. Има уште некои новитети околу клавирите, околу електрични клавири, електрични пијана. Не знам, немаме толку време да ги изминуваме сите. Тоа што го спомнав претходно дека ANX-от влетува во сите можни сегменти од клавиатурата, исто и со електричните пијана и кај нив има доста кај што
пијаното е дополнето со некој тип на синтесайзер, па добива така некој побогат хармоничен звук. Клавинетите, овие се основните, овдека нема некој значаен апдейт, ама ќе ги просвирам на брзина, еве ова галерија со повеќе типови на клавинет во него, чисто колку да ги слушнеме како звучат. Ова е основен. На два е малце со сменет сетап. Или повисоко. Три е малце поблед звук. И ова фанки што е со вах. Пак еден мал додаток, ANX исто така е присутен и во клавинет верзии, има ваков тип на клавинет, да речеме Louis Cole vibes добиваме маца од него. Ако го вртам супер новот, ќе избегам малце од овој звук што моментално го слушате. Пример. И интересен дел е тоа што го пишува дека е FM клавинет исто така измешан во него, така сакав да демонстрирам како полека преминавме од еден engine што беше ANX во првиот клавинет кон FM engine во вториот клавинет и таа разлика не се ни приметува толку, доста безчујно беше. Добро, малку фанк. Ќе завршам со клавинетите, ќе се префрлам на Drawbar орган сега. Тука има апдейтирано доста околу workflow-от и како функционираат и самиот начин на конструкција на звуци е променет сега. Особено доаѓа до функција овдека и новиот ribbon контролер, затоа што кај органите има едно копче овдека на страните што го контролира ротари спикерот, односно колку брзо врти звучникот во ротари спикерот. И сега е сегментиран овој екран, кај што овдека го исклучувам, на второто ниво е на споро вртење, на крајното ниво е на брзо вртење. Дури на екранот и ја гледам во реално време. Овој екран, инаку, не знам, можеби приметивте веќе, состојбата што ја вчитува, која вчитувате бојата, е секој пат на табот на кој што највеќе има смисла да едитирате во моментот. Пример, ако изберев ANX звук, тогаш ќе ги гледав овдека осцилаторите, каков тип на сигнал ми даваат, пулс вид модулација и слично. Кај органата ме однесе директно на FX секција, затоа што кај органата нели шо би едитувал околу самиот звук, освен ротари спикерот што е ефект, и затоа се наоѓам директно овдека. Како ги менјам параметрите, овдека ги се менуваат и на екранот, директно може да видам состојбата во која што се наоѓа ротари спикерот. Иначе малку и се слуша вака ако бидеме тивки. Како врти ротари спикерот. Не е секаде присутен, може и да се исклучи, некои органи го немаат така, ама негде може да има така мал звук присутен уште од почетокот. Океј, да слушнеме оваа органа, па после ќе позборам малци за Drawbar едитирање директно од овие слайдери. Уште еден дел, ви спомнав на почетокот дека Supernovo има дополнителни функции сега, ова е нов тип на патерн кој што врти моментално и ја одразува брзината на вртење на ротари спикерот во моментот кога сменив за брзо и вртењето. Реално не е нешто што е толку неопходно кога сте на сцена или нешто, ама доста кул изгледа вака, е мал детал што додава на естетиката на синтесайзерот. Или не знам, можеби па некој ќе се пронајде во тоа дека му треба визуализација колку брзо врти ротари спикерот, за да
ако ништо друго знам дека сум го заборил во моментот на брзо ротација. Ако го вратам на спора, може да го видам веќе дека успорува и овдека. Ако го изгасам и овој ќе престане да врти. Добро, да слушнем уште малку околу брзата ротација. Добро, околу слайдерите, значи сега ги имам овие слайдери кои што ми го контролираат сетингот на органата, и баш онака физички како што е вистинска дроубар органа. Кога се сите на горна позиција, ние да не излечем, веќе немам звук од органата. Како почнам да ги излекувам, еве ги веќе, ова е некоја хармоница од органата, овдека имам друга. Не се испишени со бројки како на физичка органа на што се однесува, дури има и дел кај што физичката органа има 9 слайдери, овдека се 8, така да во сетинг, во самиот звук еден слайдер може да влече 2 хармоници од органата да се тапира. На претходната генерација на Montage можеби беше исто возможно да се изведе нешто вакво, ама не можеше да се инвертираат слайдерите, пошто на вистинска органа слайдерите се влечат за да го добиете звукот, а не се туркаат нагоре, така да на Modix или на Montage постара генерација ќе морате нагоре да ги туркате, што се губи смислата веќе. Добро, мислам дека пројдов се околу ова, можеби ќе уште една органа ќе предам, ова е повеќе у рок стил. Исто и за нејзе важи сетирањето на ротари спикерот. Добро, мислам дека толку сме и во орган секција. Пред да продолжам со Ioniq синтови, уште еден дел сакам да ви покажам. Во оперативен систем 2.0 дојде и Shimmer Reverb опција. Тоа е reverb кој што освен reverb во ефектот, сигналот после reverbот го ротира и во pitch shifter или harmonizer или некој таков ефект за да го помести малку, па исто така има опција и фидбекот да го врати назад во самиот ефект. И со тоа добива доста богат хармоничен reverb звук. Пример, супер нобот на овој пресет го контролира колку е силен ревербот, јас ќе го ставам во моментов до крај за може повеќе подобро го чуеме. Да, овој вака и трае доста. Некои примени се, не знам, во Coldplay, U2 се некои бендови кои што користеа ваков тип на реверб и звучат така ко полн стадион песни, оставаат трага зад звукот, остава трага зад себе. Малку ќе го намалам сега ревербот за да слушнеме и гитарата кога сме веќе кај неа. Го задржувам и со педалата доле малце звукот, така, инаку ревербот само еве еден краток удар. Или до крај ако го ставам, доаѓа како последица на звукот малце покасно од него. Се подесува, мислам, ефектот е комплетно едитабилен.
Добро. Ќе се префрлам понатака, сега сме во ANX делот, новиот синтесайзер, новиот енџин кој што го додаде Yamaha. Значи ви кажав на почетокот, виртуелно аналогена, субтрактивна синтеза, ставате еден богат со хармоници звук, како пила, ова е друг тип на пила кој што се задржува повеќе во позитивниот дел на периодата, за да добие повеќе на сатурација. Имаме коцкаст сигнал, триаголник и синусоида, тоа се основните 5 типа, кои што се така хармонично богати, па понатака има филтри слични за едитирање. Пред да навлезам во техничкиот дел околу тоа кои параметри ги има, ќе поминам неколку звуци чисто и ги слушнеме како звучат, па на крај ќе објасниме што имаме од опции за едитирање на истите. Океј, ова е Polydreams. Го имаме Sweet Synth. Ова иначе звучи доста автентично, ама фабрички звук е, не е ништо чепкано околу него, таков го имат направено како фабрички пресет. Ова е лид. Уште еден полисинт. Ово е специфичен сега Wormy Eye Smart Morph, затоа што со Smart Morphот, ако приметите сега по екранот, и вдека доста параметри се автоматизирани и ќе ги менува автоматски. На сцена 20 се исклучени тие. Wave Folder исто така новитет што го има. Folder инаку не е како папка, ако некој го перципира така. Folder е виткач, како folding, виткање на сигналот. Тука имаше на петка, мислам дека беше арпеџо, пример, малце побогато да го чуеме. Имам еден бас овдека. Така доста дебело звучи сега, пошто е аналоген, виртуелно аналоген, или овдека беше со малце кој дисторзиран. Super Soul, малце помодерна музика. Ова е имитација на Оберхайм. Малце дисторзиран синт.
лев сегмент да влеземе, намерно ги итерирам различни жанрови, така електронски жанрови. И ова е сега со синк, осцилатор синк активиран, ваков тип на звук. Добро, сега ќе отворам еден Init Normal, беше празен звук, некој што е на фабрички сетап, без ништо во него. Ви кажав на почетокот кои се опциите за тип на осцилатор кој што можете да го ставите. Сега тука ги имаме табовите за едитирање, овде ги имаме сите параметри, речи се сите, некои може не се извадени, малку се. Во секој случај, ако не ви се свиѓа ово, го имаме Page Jump копчето за директно ме однесе на главниот екран на истата страна што едитирам овдека, да ме префрли овдека. Ако се префрлам пример во филтер и систем Page Jump, сега ме носи на филтер директ. Назад на осцилаторот, Sharper го имаме само кај бранови кои што имаат пик горе, како синусоида, и синусоида треба да го има, синусоида, триаголник и слично, square, овој коцкастиов, сега не знам дали треба да ги преведувам square или коцка, го нема, затоа што и нема смисла. Инаку, ако пробам да го направам овој сигнал со Sharper, ако го гледат осцилаторот овдека, ќе го направи, го светој синк, ќе го направи по-коцкаст. Имаме pulse width модулација, може би ако сменам на коцка сигнал подобро ќе се види што е тоа. Ова до повеќето аналогни синтови го имаат, ако сте користеле, некој веќе ви е јасно дека шири позитивниот дел на периодот на сметка на негативниот или негативниот на сметка на позитивниот. Можете да го видите на осцилоскопот. И до него е синкот. Сега синкот не е врзан за вториот осцилатор. Обично кај доста од, барем во комплетно модуларен синтесайзер, ако синкот ќе биде така што кога ќе заврши првиот осцилатор, ако тој е главниот во синкот, ќе го ресетира вториот, овдека е self sync, односно самиот осцилатор се ресетира сами од себе си како се врти и веќе го слушате ефектот, као има две коцкасти сигнали кај што едниот е пресечен. Може би можеле да го добиете и она во модуларен синтесайзер, само малце треба поинженерски пристап да примениме тука, кај што вториот осцилатор ќе биде некој друг и со pitch и со pulse width ќе го пресечете точно на моментот кај што го сакате. Не сум сигурен дали тоа може да се автоматизира, да може да го вртиме пример преку супернобот, малце е потешко да се постигне, ама мислам дека е изводливо и таков тип на синк. Self-синкот е веќе само едно копче и го имате тука. Освен него има и ring модулација или FM модулација, едната на сметка на другата. Или идеме во лев сегмент со ring модулација. Ова гледате веќе и временски се повторува и понатака, или FM модулација. FM модулацијата оди кон шум, да речеме, white noise. Пошто таква е математичката природа, мислам, FM модулација со пресметките на косинусни трансформации внатре во алгоритамот, секој пат стежне е барем кон таков хаос, ако претераме со вртење, ако веќе сакаме да одиме во крајност. Особено и во FM синтот, кај што имаше еден оператор со фидбек луп, тој е најсклон да отиде во таква валкан тип на звук. Може би некој од вас ако го користи за дабстеп синтесайзерот и ќе му се допаѓа тоа. Добро, овака сум само со еден осцилатор, лесно може да дојам тука и да го појачам и вториот. Може тој да биде, да речеме, синусоида. Или не знам што. Еве, вака е доста различен кој е коцкаст, едниот, а другиот беше триаголник, мислам. Не, двата се коцкасти, се извинувам. Едниот е пила, другиот е коцкаст. Овој ќе го синхронизираме малце, ги оддалечиме. Добро, имаме опција и за noise, еве нема да го појачам овој осцилатор, ќе морам малце да го појачам за noise-от да се слуша.
ноисот уствари независен од осцилаторот, може тој да остане на нула, само ноисот да слушаме, ама ајде речеме не ни го треба сега ноисот. Можда во свипери, райзери и такви работи има смисла да има ноис, евентуално се стишува. Како што реков, натака имаме Page, иначе овие две копчиња Page вртат сабменија овдека во самото главно мени на табот. Имаме филтри овдека, можеме дури и филтер тайпот да го менјаме од овде, сите главни филтри ги има, low pass на 24 децибели по октава, 18 децибели, 12 или 6, исто така high pass на истите нивоа, има band pass филтери. Во AVM2 делот има некој филтер плюс, мислам, не сум сигурен на памет кој, имаше изгледа различни band паси. Се прашање е кој звук пробувате да го направите. MS-20 беше, мислам, синтесайзер кај што имаше high pass и low pass на различни типови. Едниот беше, можеби ќе ги утнам, горниот беше на 24 децибели по октава, долниот беше на 12. Ако ловите веќе некој таков звук у дизајн, ќе мора да ги употребите двата, едниот да сече од озгора, другиот од оздола, па да го добиете истиот филтер како што го има MS-20. Некои други типови на синтесайзери, пример Oberheim имаше notch филтер што е од двете страни е слободен, во средина крати еден дел само и тој не доаѓа како notch филтер сам по себе, ама со два филтри можете да направите некоја комбинација кај што ќе исечете само дел од средишниот дел на спектарот. Така да флексибилни сте доста со овие типови на филтри да покриете добар дел од асортиманот на веќе познати аналогни клавиатури од минатото, ако програмирате звуци кои што се слични од таму. Добро, тука го имам и елефото, тука е интересно, можеби околу филтер делот ќе биде впечатливо се спомна. Елефото исто може да го едитирам од овдека, може да подесувам брзината, дури неверојатно е доколку иде брзината. Чекај само да го зголемам малку. На двата се слушне повеќе. Веќе го губам и од уво на оваа брзина колку брзо го менува. Вака е некој поскромно ниво, вака е брзо. Можем и да го оддалечам малце звукот, малце покасно почи со фейд да влезе, примери, почиње како нормален, ама ќе прејде во LFO, кај што LFO-то ќе го шифта филтерот. Доаѓа малце покасно. Има флексибилност доста околу тоа како ќе се одвива звукот низ временски како ќе продолжи. Амплитудот еве, Attack Decay Sustain ADSR envelopата се намести овдека, може го направам како пад да биде. Добро. Мислам дека бар во ова мени уште е ефектно и остани и главниве контроли, тука не би чепкал многу, ќе се вратам со Page Jump во главното мени на INX делот. Тука имаме едно INX settings и има modifier, што се интересни делови за зборење. Во modifier, ствари прво да го ресетирам звукот на иницијален, за да немаме други модифаери, други параметри што ни се мешат во тоа што го слушаме. Да се вратам на Common, во modifier ви реков имате wave folder, сега виткач на сигналот. Вртам супер нопси, извинам. Ако го ставам на софт, нема толку баш интензивно да го витка, ќе проба да биде тоа по-благо. Текстура има да му даде. Вратам пак назад, пошто сакав да ви покажам уште еден параметар, а тоа е во INX setting, овдека имам уште некои интересни работи. Во Unison може да го ставам сигналот, со тоа што вака не го слушате одма. Unison е кај што се повторува истиот сигнал повеќе пати, ама обично доаѓа со детюн малку. Може да го шифта Unisonот низ панорамата. Ајде да го исклучам сега и Unisonот, уште овие се два интересни параметри, voltage drift и aging. Едниот не функционираше без другиот, значи што е работава овдека,
voltage drift е кога синтесајзерот, кондензаторите после некое време не може да абсорбираат повеќе струја во нив и стануваат заситени и тоа јавува мала дисторзија во звукот. Можете да слушнете, а aging иде напред и назад за да го долови она истрајаност на електронските компоненти, каде што кога ќе земете синтесајзер од 80-ти години тој веќе не звучи исто, односно деградираат полека електронските компоненти во него, така да ако го однесам во крајност, ова веќе мислам го однесов до крај чисто за илустрација, малце не е употребливо више. Раштиман звучи онака, ама може да го донесам малце поназад онака за да добие блага топлина као во лофи музика или некоја таква. Или ако го намалам voltage drift. Така да некој ретрофил може да дадете на звукот што го дизајнирате дополнително, да не биде онака синтесајзер, па поготово и дигитален и 440 Hz се скроз 440 Hz, не знам што може ги упропасти само излезното коло кое ќе ги конвертира во аналоген сигнал, инаку во компјутерите 440 во аналогна електроника можеби не е секогаш така. Добро. Тука сум со овие, евентуално ќе влезам на кратко и во еден FMX звук, frequency modulation, за да ви покажам само дека сега FM звуците можете ги едитирате од овдека. Обично FM звуците се малце потешко предвидливи каков резултат ќе дадат ради математичкиот домен што го опфаќаат, па тешки се за едитирање, луѓето не ги сакаа многу. Сега малце е доловено тоа поопипливо овдека кога ќе го погледнете алгоритмот, може да го менјам, ама нема да го менјам, доволно едноставен е овој. Четврти и осми оператор, ќе речев осцилатор. Оператор ми се кериери овдека, така да овие не прават ништо, само четврката ќе ми го даде звукот и осмицата. Овој што не прави ништо, ако појачам четврката, сега овој станува модифаер на четврката. Двојката модифицира тројката според диаграмот. И така, ги имате и другите параметри, а така има текстура да добие. Донесени се овдека, филтерот може исто овдека сетирате амплитуда и слично, исто као претходните, со тоа што само овој дел, сега тука FM color добиваме за едитирање на место самиот осцилатор како што беше во ANX во виртуелна аналогна синтеза. Добро. Тука сум готов, ќе прејдам на следната страна, овдека имам спремно некои 5 чови, само чисто ви демонстрирам практична примена, сега веќе не се само ANX базирани, ќе го користат целиот потенцијал на синтесајзерот. Првиот ми е што во случај кога рацете ми се зафатени и ја не можам да ги вртам овие нобови еден по еден, па сакам да автоматизирам еден дел и сега во еден момент ќе стиснам Motion Sequencer Trigger копчето за тоа што ми е испрограмирано во суперновот и целиот motion sequencer да стартне автоматски после некој момент. Значи раците ми беа цело време фокусирани на свирењето, пошто двете се зафатени, Motion Sequencerот ја заврши работата за мене да ги смени сите параметри што ми требаат за да донесам звукот таму кај што го сакам. Овдека нема нешто многу специфично, можеби само филтерот што ќе се менува од најдолната нота. Сплит горе друг звук што го слушате. Ово е sample based.
Ова е чист синтесайзер со сплит поинт, со портаменто на горниот дел и така нешто. Тоа е, прилика идеме на следната, овдека, прво ќе оценам, после ќе ви кажам. Најдолниот звук не е семпл, не е семплувано од оригиналната песна, него ако го погледнете суперновот го врти, тоа е фабрички синтесайзер што само менува параметри за да звучи вака. Уште еден кастом звук. Еве еден звук што има дел семплувано, еден дел главниот дел од песната, другото е се фабрички. Нотата ја задржувам со систем педала. И уште овој да го поминеме. Добро, и останавме уште на последната секција, неколку фолк семплувани инструменти за свирење народна музика. Мислам дека ми се малце погласни, само да ги стишам. Ова е семплувана хармоника, не знам каква точно хармоника е, друг ја има семплувано, вчитани се за демонстративни употреби. Целосна кабинска хармоника. Имаме обоја. Имам и бас овдека, ако ве интересира. Претходно не го зборевме баса. И овие се регистри од хармоника што звучат малце по италијански, француски така. Имам гајда исто. И саксофон и кларинет уште ќе ви покажам. Имав уште некои варијации од саксофон, можеби вака по пригушен. И кларинет уште.
И тука би завршил веќе, да не ве држам повеќе, можете да го пробате ако сакате покасно инструментот, или ќе бидам уште тука да позборуваме надвор од рамките на презентацијата на темата, што ако ви интересира нешто повеќе од моето искуство. Клавиатурата имам од прошлиот мај, така да не полна година како се забавам со неја и супер ми е. Ви благодарам.